Јас сум Ајде, Маријана е таа. Можам нешто да кажам, кажи. Сега, Ве молам, колеги. Одржувањето на местата закупени за регулирање на зонското паркирање. Значи, имаме дилема за која што разговаравме. Тие треба да имаат или сопствени машини за одржување во зима, или да имаат пишани договори со фирми кои се овластени за таа намена. Дали знаеме ние во општина Битола кои ги одржава тие простори? Значи, паркинзите, местата кои се закупени со регулирањето на зонското паркирање. Во зима, на кој обврска да ги чисти тие места? Јавниот, приватниот партнер. Значи, делот од зонското паркирање со паркинг местата, во зимски услови, тие паркинг простори треба да ги одржува јавниот партнер. Значи, Значи, не е партнер, не е обврска да. Во ред. Јас би замолил дали може ова говорница да го добиеме, за да влезе во стенограмите, дека нивна обврска е тие да го Да, не, Маријана, зборува за минутите, прашањето. Прашањето е дали општина Битола има добиено известување од јавното приватно партнерство Паркинзи, дека имаат изнајмена некој да ги одржава тие простори, или обврската е на општина Битола или на јавните претпријатија кои работат со таа намена. Во зима да го чисти снегот, а во лето да ги мети паркинг местата. Дали тие треба сами да си го прават или јавните претпријатија заедно? Дали општината има потпишано договор со јавното приватно партнерство за таква намена? Добро. Дали некој друг бара советниците?